На 20 декември, од страна на Бирото за јавна безбедност, Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, во координација со Одделот за специјални полициски операции, бил лишен од слобода А.Љ, 32 години, од Скопје, а на 21.12. оваа година до Основното јавно обвинителство Скопје е поднесена кривична пријава против него и 24-годишниот А.Љ од Скопје, поради постоење на основано сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори по член 215 став 1 од Кривичниот законик. Имено во текот на декември годинава, двете лица, со цел стекнување на противправна имотна корист, извршиле набавка на кокаин и хероин, која во својот дом, во зависност од нарачката, ја препакувале во помали количини за понатамошна препродажба на корисници на наркотични дроги. На 20 декември, по наредба од судија на претходна постапка, извршен е претрес на дом и други простории кај лицата, при што се пронајдени и одземени поголем износ на пари во различни валути, а при преглед на возило кое го управувале, била пронајдена торба со кеса со кокаин, две кеси со 39 пакувања со кокаин, како и една кеса со 28 пакувања со хероин. Од страна на судија на претходна постапка, на двете лица им е одредена мерка притвор.